Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Имаме обврска сите ние во овој парламент да ја почитуваме граѓанската волја и да овозможиме Македонија да оди напред. Демократските процеси не се лесна работа. Барат трпение, барат посветеност, барат грижа за граѓанските и за државните интереси и барат пред се совест. Сето тоа го покажавме како парламентарно мнозинство што ја доби довербата од граѓаните. Потребна беше мудрост и оставивме сиве овие 5 недели или повеќе од 30 дена целата домашна и меѓународна јавност да се увери на каков лажен патриотизам се подготвени Никола Груевски и раководството на ВМРО-ДПМН. И веќе за никого нема минимум сомнеш дека раководството на ВМРО-ДПМН не сака да ја предаде власта, бидејќи се плаши од одговорност. Бегање од одговорност нема, амнестија нема. Тоа е првата работа што сакам да ја порачам. Ке се оди на суд толку често колку што има основани сомневања за кршење на законот и уставот. Тоа важи за мене и СДСМ, тоа важи и за сите други во Република Македонија. Законот ќе биде еднаков за сите, правдата и правната држава повторно ќе владеат во Република Македонија. Сакам уште еднаш јавно, пред целата јавност во Македонија да повторам, за да биде кристално јасно. Лага е дека ќе се менува уставот. Лага е дека ќе се носат закони спротивно на уставот. Лага е дека Македонија ќе биде бинационална држава. Лага е дека ќе има федерализација или кантонизација. Лага е дека ќе се менува уставното име и идентитетот на Република Македонија. Лага е дека ќе се менува знамето, грбот и химната на државата. Лага е дека ќе мора да се учи албански јазик во Штип, во Кочани, во Берово, во Прилеп, во Битола, во Гевгелија, во Струмица, во Радовиш. Лага е дека ќе има казни ако не се знае албанскиот јазик. Лага е дека ќе се прогласи македонскиот народ за геноциден. Сето ова што го слушавте во репликите, што сами на себе си ги правеа претениците на ВМРО-ДПМН, за да ги закочат демократските процеси, е чиста лага. Постојат почетни позиции на партиите од албанскиот блок во преговарачкиот процес. Преговараше ВМРО-ДПМН, почна разговори и СДСМ. Но постои финален документ, програма на новата реформска влада, што ја штити унитарноста на Македонија и обезбедува квалитетен живот за граѓаните и евроатлантските перспективи. Тоа е точно. И сега ќе ви кажам што друго е точно. Она што беше прифатено од ВМРО-ДПМН, беше прифатено и од нас. Секако се согласивме плюс за поддршка на работата на специјалното јавно обвинителство. Тоа од што се плаши раководството на ВМРО-ДПМН поради криминалите зад себе. Точно е дека се што сме разговарале, што ќе преговараме и се што ќе работиме во иднина, ќе биде во рамките на Уставот и согласно Уставот на Република Македонија. Точно е дека се што сме разговарале, што ќе преговараме и се што ќе работиме во иднина, ќе биде во функција на зацврстување и зајакнување на унитарноста на мултиетничка Македонија. Точно е дека никој не барал нешто надвор од Уставот, ниту пак некој за нешто уценувал. Точно е дека националистичкиот концепт на чиста Македонија нема иднина. Колку што е точно, дека единствена иднина има концептот на едно општество за сите. Точно е дека има закон со кој што ќе се унапреди употребата на јазиците на албанската етничка заедница и на другите етнички заедници. Но тоа ќе биде согласно Уставот и согласно практичната потреба на граѓаните албанци, но и на другите помалку бројни заедници. Точно е дека за новото парламентарно мнозинство нема друга алтернатива, освен полноправно членство во НАТО и Европската Унија. Точно е дека ќе бидеме посветени на реформите, за кои што ни треба поддршка и од новата опозиција, од ВМРО-ДПМН и од сите што ќе одлучат да останат во опозиција. Точно е дека ќе бараме решение на проблемот што Грција го има со нашето уставно име. Но одлуките ќе ги носиме во консензус со опозицијата, а ќе станат конечни по референдум на кој што ќе се изјаснат граѓаните. Точно е дека ќе сториме се што можеме да ја унапредиме со работката со сите наши соседни земји, пред се во интерес на граѓаните на Македонија, секако почитувајќи го интересот и на нашите соседи. Точно е дека специјалното јавно обвинителство ќе си ја заврши работата
заради која што е и основан. И најважно за сите граѓани, точно е дека Македонија рамномерно економски ќе се развива во секој град и во секое село. Точно е дека ќе одржиме лекција на едната опозиција на економски план и ќе покажеме што всушно значи економски раст и развој за Република Македонија. Точно е дека ќе има живот за сите. Македонија ќе биде едно општество за сите. Впрочем, членот 9 од Уставот кажува се. И ништо повеќе нема да зависи од поединец. Нема да зависи ништо повеќе од Никола Груевски, ниту од Зоран Заев, ниту од Али Ахмети, ниту од Билјал Касами, ниту од Зијадин Села, ниту од Мендух Тачи. Ке потенцирам, институциите ке носат одлуки. Парламентот ке носи одлуки, а не поединци. Ке има конечно транспарентност во Република Македонија. Ке има конечно одговорно управување во Република Македонија. Ние како идна власт во државата, подготвени сме во името на одговорното управување да соработуваме со идната опозиција. Ке си се сакаме по дома со нашите деца и со нашите семејства. Овде мораме да соработуваме. Заради реформите ке ни треба соработка. Заради животот и со животот ке ни треба соработка. Заради граѓаните, заради нашата заедничка Република Македонија. Порачувам, парламентарното мнозинство нема да дозволи опозицијата во собранието, Трајко Велјановски и пратениците на ВМРО-ДПМН да продолжат да ги кршат деловникот, законите и уставот на Република Македонија. Никој нема право да се изживува и да ги тероризира граѓаните со неизвестност, со загрозување на екзистенцијата, со креирање на нестабилност, со блокада на институциите. Државен интерес број 1 е да се одблокираат демократските процеси и Македонија конечно да добие институции што ќе работат со полн капацитет. Ја преземаме обврската да продолжиме со демократските процеси, со избор на нов председател на собранието на парламентот на Република Македонија и тоа токму од редот на оформеното и декларирано мнозинство кое што постои во парламентот.